Повеќе од 250 доброволни пожарникари од активните доброволни противпожарни друштва во државата денеска официјално се приклучија во системот на Дирекцијата за заштита и спасување за справување со пожарите. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Стојанче Ангелов истакна дека доброволците ќе имаат значајна улога во националниот систем за гаснење пожари и најави подобра организација, опрема и законска поддршка. Според него, во текот на летната сезона секојдневно ќе бидат потребни најмалку 120 подготвени доброволни пожарникари за брз одговор на терен. Ангелов порача дека и покрај засилените капацитети за справување со пожарите, најважна останува одговорноста на граѓаните во справувањето со огнените стихии. Денес, за прв пат во нашата противпожарна историја, обединети на едно место, под една команда, сте построени безмалку сите доброволни пожарникари од сите активни доброволни противпожарни друштва од Македонија. На ово постројување претходеа серија состаноци со претставници на најактивните доброволни противпожарни друштва, на кои ги разгледавме постоечките слабости во доброволното пожарникарство, но и можните решенија за нивно надминување. Целта на денешното постројување е повеќенаменска. Да покажеме дека ви има, да покажеме колку ви има. Да покажеме дека за прв пат сите вие, припадници на доброволните противпожарни друштва од Македонија, сте обединети или имате можност да се обединете под една заедничка команда и организирано да се вклучите во националниот систем за гаснење на летните пожари на отворен простор преку тимовите за брз одговор на Дирекцијата за заштита и спасување. Во денешното постројување учество зедоа и доброволни пожарникари од Доброволното противпожарно друштво Дојран, Штип, Виница, Конче, Пехчево, Зрновци, Баргала и Карвинци, кои ќе бидат дел од системот за справување со пожари. Следниот период ќе се посветам на ваше опремување и доопремување со противпожарна униформа и опрема. Како што веќе реков, очекувам помош и од општествено одговорни компании, но ќе помага и државата. Од моето повеќегодишно искуство со вас, слободно можам да кажам дека на повеќето од вас гаснењето пожари, спасувањето на човечки живот и имот ви претставува силен предизвик. Храбро влегувате во оган секаде каде што било побарано од вас, а многу често и онаму каде што никој не барал од вас. На тоа јас лично сум сведок. Едноставно не можете да гледате додека гори насекаде околу вас, околу вашето село или вашиот град. Излегувате на терен и помагате без за возврат да барате или очекувате било што. Но јас, како претставник на државата, како директор на ДЗС и како командант на Главниот штаб за заштита и спасување, а со тоа и ваш командант преку тимовите за брз одговор на ДЗС, чувствувам обврска кон вас да добиете праведен дневен надомест за денот кога сте ангажирани од нас. Постројувањето започна со интонирање на државната химна, а заврши со долг аплауз за доброволните пожарникари, кои од сега ќе бидат позначаен дел од системот за справување со пожарите. Да ја чуваме татковината од пожари, да сте живи и здрави и набргу ќе се видиме на некое огнено поле. Да живеат доброволните пожарникари! Да живее Македонија! Да живее!